не само што не ги зголемија субвенциите за 10%, туку после изборите објавија дека во иднина, од догодина, оние земјодоци кои што ќе имаат субвенција, понис, кои што ќе имаат, извинувам, производство, принос, понизок од тој од преходната година, нема воопшто да добијат субвенции. Значи, директно, спротивно, од она што го кажува на изборите. Во идниот мандат, наместо нови населби за мигранти, ќе создадеме услови за нови ефтини куќи за нашите деца. Ќе направиме и целосна промена на сообраќајниот режим, ќе воведеме еднонасочни улици во центарот на градот.